Голем дел од жените во Полошко по стапувањето во брак немаат пристап до собственост или пристап до друго материјално добро. Само 13% од испитаните 300 жени во Полошко имаат наследено имот, останатите се откажале поради традицијата. Проектот беше креиран поради нашите сознанија дека не задовалува состојбата со полажбата со имотните и наследните права на жените во Полошкиот регион, но за да добиеме релевантни податоци, поради тоа се одлучивме да го спроведеме истражувањето. Податоците зборуваат дека само 13% од жените на целата територија на Полошкиот регион располагаат со свој недвижен имот. Наведени се подетално и причините зошто жените се откажуваат од наследството, зошто самоволно се откажуваат да бидат вбројани во редот на наследници, на нивните родители. И тука најчесто се традицијата, одрекување во име на тоа да останат добри односите во семејството со братот, со родителите и слично, но и поради осудување и срам од околината. Поразителни се тие информации, но се надеваме дека со повеќе годишна, почнувајќи од сега, па натаму работа на ова прашање, ќе се подигне свеста и ќе почувствуваме промени, но на подолг рок во однос на ова прашање. Но охрабрувачки за нас е што кога испитаничките се прашани за воеднина, значи тие самите не зеле наследство, но кога се прашани како вие би постапиле, односно како вашиот имот воеднина би го поделиле доколку имате син и ќерка како наследници, најголемиот дел од нив одговориле дека рамноправно би го поделиле имотот, што е еден охрабрувачки податок за нас. Резултатите од истражувањето денес беа презентирани пред присутните на јавната дебата организирана од Сдруженијето Женски форум од Тетово на Универзитетот на Југоисточна Европа. Денес Сдружение Женски форум Тетово организира завршен настан во рамки на проектот Економско зајакнување на жените во Полошкиот регион преку промовирање и застапување на нивните имотни и наследни права, кој што е поддржано од програмата Сивика Мобилитас. Проектот се спроведуваше во време трајање од 22 месеци, почнувајќи од месец јули 2016 година, на територија на целиот Полошки регион, опфаќајќи ги и урбаните и руралните средини. Главни корисници на проектот беа жените од Полошкиот регион со посебен акцент на жените од руралните средини како посебна категорија, но со проектот успеавме да допреме и до поширока целна група, односно до представници на релевантни локални институции на национално ниво и пошироката јавност преку медиумската кампања која што имплементиравме во текот на овие 22 месеци. На денешниот настан ќе се отвори дебата за потребата од постојано работење и актуализирање на прашањето за имотните и наследните права на жените, а воедно ќе бидат презентирани и резултатите кои што се постигнаа за време трајањето на проектот преку имплементацијата на активностите кои што беа планирани со истиот. Можам да ги наведам и резултатите кои што ги сметаме како достигнување на овој проект. Прво, подигната е свеста на граѓаните и пошироката јавност во Полошкиот регион преку 7 јавни дебати, 20 локални советувања со жени од рурални средини, преку информативна кампања, односно дистрибуција на летоци и флаери за актуализирање на прашањето и преку спроведено и публикувано истражување на територијата на целиот Полошки регион со 300 испитаници жени за моменталната состојба со имотните и наследните права во Полошки регион. Како второ достигнување е тоа што на жените од Полошкиот регион им беше овозможена директна правна помош и советување по однос на прашања за нивните имотни наследни права. Тоа беше реализирано со помош на Центарот за бесплатна правна помош, кој што постои и функционира во рамки на Сдружение Женски форум Тетово. И директна помош, услуги и совети имаат добиено повеќе од 60 жени од Полошкиот регион. И третата цел е што во рамки на проектот успеавме да формираме едно координативно тело од сите релевантни локални чинители во Полошкиот регион, кои што заеднички работат на промовирање и актуализирање на прашањето за имотните и наследните права на жените. Тука ја гледам и одржливоста на проектот преку понатамошното состанување и работење на истото прашање во заедничка соработка со споменатите релевантни локални чинители. Денешната јавна дебата беше во рамки на проектот Економско зајакнување на жените во Полошкиот регион преку застапување и промовирање на имотните права.